Почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте во уште едно издание на емисијата Неделно попладне на програмата на ТВ каналот ВИС, емисија која и денес има за задача вашето убаво неделно расположение да го направи уште поубаво. Јас се надевам дека ќе успееме во тоа. Во последното издание на емисијата Неделно попладне за месец јули во ова лето господово 2019, наш гостин е, наш и ваш гостин се разбира, е мојот стар добар пријател, човекот кој исклучително многу го почитувам, тоа е познатиот и признат македонски, не само македонски обоист, Васил Атанасов. Не е само обоист, тој е педагог, тој е општествен работник, тој е... Има многу нешто да се кажува за него, но ќе откриете и низ разговорот доколку не го знаете, а јас не верувам дека е тоа така. Господин Атанасов, добар ден, добре дојдовте во нашо видео. Добар ден, поздрав до гледачите и се радувам дека сум гостин, бидејќи навистина одамна не сум бил, а ова студио ми е пријатно секогаш и вашите. Да, се надам дека е тоа така. Ова не е ваше прво гостување на програмата на ТВ каналот ВИС, бидејќи сме имале многу поводи за вакви разговори. Јас се надам дека уште многу ќе има и во иднина. Васил Атанасов, роден струмичанец од Дабиле. Велат крвта вода не бидува, велат каменот си тежи на местото. И еве го скопјанецот, натурализираниот скопјанец, повторно во својот роден крај. Какво е чувството да се биде дома? Во Струмица секој пат е пријатно и доаѓам со задоволство, иако не многу често, мора да признам, а сега летниот одмор секоја година користам време да дојдам, да ги видам. Мојот брат тука во Струмица живее, шурата, бидејќи сопругата потекнува од Струмица и нели, моите школски другари, пријатели, почнувајќи од тебе и да не ги редам другите, и секој со задоволство нели, ќе пиеме некој кафе, ќе поразговараме, ќе ги видам пријателите. Со моите другари имаме една одлична релација, ние сме од деца заедно и оглавном секое лето правиме една дружба горе на Сувилаки, одиме тамо, кај еден од другарите има една вила пријатна, ќе се подружиме, ќе разговараме, ќе пееме, ќе свириме, ќе евоцираме спомени, ќе се радуваме едноставно и не само здравие да има и зло да се гледаме. Ја чувствувате ли Струмица, го чувствувате ли Дабиле како дом? Бидејќи многу одамна сте... Па да, тоа не може да се смени, нели, дома си е дома тука, но јас од 13 години ја напуштив Струмица, а она за, нели, струмиченец, дабалчанец, и моите дабалчани на времето се љутеа, кога почна првите награди, Млад борец, студентски награди во Југославија, што не напишеш од Дабиле? Викам, пишува роден во Струмица, јас сега не може да кажувам. Во болница не е таму под врбата или под крушата? Да, ние бевме модерни деца во болница. Постариот брат викаше, ние се родивме дома, ти во болница, градско дете. Така да, нели, овде нашиот крај е една питома средина и јас со задоволство доаѓам, ама и моите пријатели од Скопје, од Македонија, и многу други луѓе, и странци, и на колонија што сум ги среќал, и кога имало фестивал, и кога сум доаѓал со колеги странци во Струмица, честопати, нели, сакам да презентирам и нешто од надвор, тие се одушевени прво од природната убавина, едноставноста на луѓето и добриот дух на пријателство. Вика, како да не познаат 100 години. Па викам, моите пријатели си и ваши, готово, тоа е тоа. Така. Струмица, особено и Дабиле, дадоа многу познати, признати музичари. До што е? До воздухот што го дишаме, до водата што ја пиеме, или Струмица има нешто што не може да се објасна со зборови? Воопште Струмица има такво поднебје. Прво, мислам дека место положбата, како котлина, а и со неколку прекрасни свети места, манастири, Велјуса, Водоча, Свети 15. Тоа дава некоја, така да кажам, мирноќа во карактерот и, нели, кога зборуваме за професии, бидејќи уметниците ги има многу, режисери, актери, сликари, писатели, и ни лежи едноставно уметноста и има многу талентирани луѓе. Така да мислам дека тоа е причината, а за Дабиле навистина излегува една убава бројка и уметници и воопшто учени луѓе, мислам дека е до водата, до чешмата шарена. Така.
Васил Атанасов Васил Атанасов Вачев. Од кај Да. Вачев? Да, нашето старо презиме, фамилиарно е Вачеви. Да. Нели сега, ние Струмица е тука на тоа Тромеге, каде што сите војни на Балканите се започнувале тука, бидејќи има убаво поле, Струмица Гевгелија и војските може да добиваат храна, инаку не се будели во планините горе да прават нешто. Старото презиме наше е Вачеви. Сега со тек на времињата, нели тие колонизатори и бугарски, и српски, и секакви што доаѓале, тоа се променува. Некој пат намерно, некој пат не сакајќи. Нели, од нашата фамилија еден дел има Вачеви, се водабиле тие братучедите. Да, но кажем, еве на Ниче Василев, тој ми е братучед. Така. Татко му и чичо му се Вачеви, а другиот чичо е Атанасов, а Ниче е Василев. Значи, Така. тој во матичното, чие е тој? На Васе Василев и го пише на дедо му демек. Мислам, така. приказките така ги знам. Инаку старото име е тоа и може да кажем уметнички, бидејќи на стариот брат, нели познат музичар, народен уметник, Така. Димитар Митев Вачев, тука и промовиравме CD-те, се сеќаваш. Така. Тој си го стави како таа промоција на моје огромно задоволство. И сите не знае како Вачеви, но сега ние тоа не може да го менуваме. На времето во Штип беше главната околија, татко ми и чичо одеа два пати за да го сменат да биде Вачеви, да биде старото. Еве, вие Калајджија, вие колку што знам со генерации го негувам. Така. Тоа е најдобро. Но јас велам, бидејќи тие што не освојувале, сакале да прават промени, нашите стари пробаа, ама тогаш и немаше превоз. Знам со кој. Но она што ме интересира, не успеале и се баталија. Но она што ме интересира е етимологијата на тоа презиме Вачеви. Ако јас сум Калајджиев, се знае дека моето презиме доаѓа од еден убав занает, од калајджискиот занает, но Вачеви од каде? Значи, ВК се знае што е ВК во Струмичко, значи имат некаква врска. Значи, тој нашиот прадедо Мало волче. Не бил мало, тој бил еден строен јак маж. Личел на така. И нели, вика, оставя како ВК. Значи, така. тој бил многу храбар. Прво во шумата имало некоја таква пресретка на волци, а и веројатно во турско време против нив се борел. Така. И го нарекле како ВК, не се плаши, нели волкот е не устраши во планина кога ќе види некој плен. Јас тоа што го слушав од моите нели стари таму и дедовци и како ВК вика Вче и останал на Вчевци, на Вчето и нели како и кај вас оти за најотот, ама овде има друга приказна, оти и тие приказни се најубави. И македонските презимења така потекнуваат. Токму така. Се согласувам со вас. 2019 година помина повеќе од половината. Како помина на професионален план за Васил Атанасов Вачев? Задоволително, солидно. Јас сум задоволен. Имаше ли нешто спектакуларно? Имаше ли некакви значајни настапи? Спектакуларно, пријатели. За мене ова стана нормално, бидејќи долго време сум во тие води како професионалец. Ние имаме редовна програма, нели, работам во Националната македонска филхармонија како профобуист. Го тераме тој програм, јас го водам камерниот оркестар Скопски солисти и Скопскиот дувачки квинтет, настапувам и соло. Значи и во сите сегменти имаше добри настапи. Со Скопските солисти имавме два концерти одлични. Едниот беше во април, кај што гостуваше еден наш млад уметник и син на еден познат наш музичар и твој пријател на Љупчо Трајковски Синот, контрабасист извореден, кој живи и работи во Австрија, и изведовме концерт од татко му, премиерно, и концертот беше одличен. И пред една недела, две, на Скопското лето направивме еден извореден концерт. Ако има прилика, јаве сега, кажувам дека со задоволство ќе го репрезираме и во Струмица, од класика до Евергрин. Супер, тоа е тоа програмче што го имам, или? Да, тоа е кај што од класика до Евергрин на камерниот оркестар Скопски солисти, диригент Иван Еминовиќ, солисти Нада Талевска Спасовска, сопран и Горан Милновски, естраден уметник, уметнички раководител, кој друг како не професор доктор Васил Атанасов. Магистар Васил Атанасов. Не се. Професор магистар, се извинувам. Кога од Скопско лето дознаа дека тој проект требаше да го реализирам во јуни и директорот
Никола Еве, поздрав и за него, ми предложи дај да го направиме во склоп на Скопско лето, вика славиме 40 години. Па викам добро, значи еве ја ти кажувам, ти имаме повод, иако може ќе се сетиш, викам, првиот концерт на скопски солисти, званичен, онака, иако имаше пред тоа неколку, нели, за да се представиме, беше пред 20 години и тој се задоволство да прифати таа програма, бидејќи сега е лето и летните фестивали, нели, Скопско лето си е етаблиран фестивал за Скопје, но е по-либерален и во делот на програмите, иако има и сериозни програми во смисло уметнички издржани. Значи не е Охридско лето. Таму е меѓународна елита, врв и за музика, за театар, за филм и така натаму. И со задоволство приватиот и почнавме со една убава класика од барок, преку Моцарт, мала ноќна музика, преку Дворжак, Грик, романтизмот и да дојдеме до забавни евергрини, кај што како солист е Надја Талевска, примадоната од македонска опера. И испеа неколку арии познати и со колегата Горан Нумовски, исто естраден уметник. Тие настапувале, јас бев информиран за тоа и знаеш дека размислувам секогаш да правиме некои нови работи, да се интересни за публиката. Поготоа сега во летниот период и сметавме дека оваа програма е одлична и навистина се потврди. Салонот во Македонска опера беше преполн, безброј аплаузи, овации, имаше и македонски евергрини, исполнивме таа суита Македонија од еден италијански композитор, мој пријател Агостини, кај што се офатени Јована Јованке, Калеш Ангена, Струга Дукен и беше едноставно пријатно, публиката уживаше. Минатата година, ако не се лажам, или може би пред 2 години беше, кога Васил Атанасов направи еден јубилеен концерт и во Скопје, но и во 2016, Георги. 2016-та? Да. Колку бргу си лета времето. Лета времето, да. А јас мислев минатата година, леле, пред 3 години, така? Да. Но сеќавањата се уште пресни, ако можам така да кажем. Беа убави мигови. И тебе ти благодарам на градот Струмица и на тогашниот градоначелник господинот Зоран Заев, сегашен наш премиер, нели општина Струмица. Ја за гледачи ке потсетам, ја добив на високата награда на градот Струмица. Така. Свети Годишната награда на општина Струмица. Годишната награда. И со задоволство, кога кажав дека имам јубилеј, го поддржаа проектот. Во Скопје го правевме во Националната опера, во салонот беше, а следниот ден во Домот на културата. Тими беше водител, имаше прекрасна публика. Задоволство е, нели, такви мигови да се прослават, оти 40 години не се малку. Многу мина, па и ти сега пред малку ми рече како вчера да беше, дури и мене не ми се верува. Баш не ми се верува дека беше пред 3 години. Времето брзо одминува, дали дека може би и јас и ти и нашите пријатели работиме неумоливо, без да пазиме на времето. Ја сакам секогаш нови проекти, да застапувам млади уметници, нови дела. Нели го зборувавме за оваа година, последниот мој концерт беше во странство, во Полска настапив на фестивал и поминав прекрасно, свирав македонски композитор Стојан Стојков, неговата таа соната на фолклорни теми, поминавме одлично. Да ве презентираш својата татковина е најубаво. Нема поубаво со тоа. Дозна дека и таму има луѓе со високи вредности, дека имаме и творештво и уметност. Со колегата Тодор Светиев бевме мој долгогодишен соработник. И мојата професија, нели, не претендира политички ставови, нити било која, нели, номенклатура. Ние сме уметници, козмополити. Така е. Ниту треба уметниците да се занимаваат со политика, според мене, ниту политичарите да се занимаваат со... Да, од тука ние само можеме да ги сближиме сите наши пријатели и непријатели, а секако со нашите настапи, ние како уметници, сликари и, нели, актери, драмски актери, презентирајќи македонската уметност, надорот Македонија, ние даваме една порака. Вие сте најдобрите амбасадори македонски се разбира. Така е дека и овде има едно високо ниво на културна така презентација кога одиме надвор, имаме со што да се покажеме. Баш како тоа јас кажав, нели, за нашето поднебе, а Македонија е цела таква. Има прекрасни манастири кај што старата уметност, ликарството веќе
безброј пати е потврдено и ти Црковно знаеш градителството, така, архитектурата. дека не почнало во Италија, тоа тука Така, било во Македонија, но ние за жал нели во изминатите векови во тие периоди не сме имале држава и немало кој да не презентира. И затоа вика ренесансата почна во Италија. Не, овде почнало во Велјуца, во Курбиново, во Охрид, колку манастири, цркви има, безбројни, фантастични икони, неповторливи, бојата им стои, не попушта на време на завод, така да. За жал, многу од тие икони, многу од тие документи, фотографии од оригинални фреско живописи и така натаму се во некои други центри. За жал, исчезнаа во меѓувреме да стана нешто се случуваше. Како и да е, македонската култура има што да покаже надвор своите граници и тука е Васил Атанасов, но има едно но. Ако пред 3 години бил јубилеј од 40 години, тоа значи дека Васил Атанасов е веќе 43 години. Колку што знам математика плюс тие 3 години, 43. Сега ќе наполнам 43. И одиме на кај 50. Тоа е значајна бројка, респектабилна бројка. Каков е жарот на она што ме интересира? Кога почнуваше, кога Васил Атанасов беше млад музичар, репродуктивен уметник и така, и како е сега? Нели велиш, аман, доста ми е? Не, ја не велам доста ми е, мислам, во мене ој жар што велиш ти и тој ентузијазм, чудо е тоа дека не ме напушта, некој пат сопругата ќе каже, аман, више, доста беше, бидејќи и децата ми се музичари. Синот керката ќе каже, тато бе, до кога бе, аман без пари или таму ќе одиш. Дечки, ја не можам да се вратам, ја тука живам, тие се школува надвор, нели ги праќав да студираат во Германија. Ние сме во овој вртлук кај што нема излегување, одиш до крај. Ако ме служи здравје, ќе спирам, за сега е све во ред. Знаеш, Георги, концертниот живот, претпоставуваш ти за класичен уметник, е доста напорен, бидејќи има доста голема подготовка, 3 до 6 месеци за еден соло концерт со клавир или со оркестар. И таа психичка напнатост не е како кога свириме во оркестар или кога сум со квинтетот. Бидејќи тука си едноставно на голо ше велиме, како на теб си ја сам и напорите се големи. Така, некој отстрана ќе каже и лесно имено, овие си свират, си заработуваат пари. Бидејќи убава работа, ама не е тоа, така? Секој пат не е подмачкано, па и ние сме луѓе, нели, имаме и успони, и падови, фамилиарни проблеми, околината, некој пат не иритираат и политичарите, некој пат некои бизарни ситуации, нели, за паркинг, јас зборувам за Скопје, дури ти се местиш, ќе се втурне некој ќе ти го земи местото, но ние одем понатаму, моите комши по некој пат тие постари, нели, ми веле, Васил, стално си свирите, си пеете, си уживате. Се ви е убаво. Викам, се ви е полно рамно. Ама некој пат ми се плаче, а пак морам да свирам, бидејќи нели во оркестарот јас ово исто треба да седнам прв, да дадам интонација, да го наштимам оркестарот и да почнеме, бидејќи сметам дека и друг пат сум го кажал, гледат сигурно и помлади гледачи, битно е тие млади особи да си ја одберат професијата што им лежи, што ја сакаат, што имат талент, бидејќи подоцна ќе го работа тоа цел живот. А најубаво е да си ја сакаш професијата. Јас имав среќа, сум по потекло од музичко семејство, нели, ние две лози сме, нели, Вчевци и Барбаровци, и сме музичари, писатели и медицинари има, но тоа што го правам со задоволство. Дури и моите деца кога се одредуваа, разговарав отворено, значи, ја не можам да свирам за вас, ни да ве представам. Во спортот и уметноста, тоа е во моментот. Излегуваш на сцена и завршува сцена. Колку и да велиме, синот играл кошарка или керката на Јој, ајде да видиме, стварно е одлично. Или не е, и од тука тие го сватија тоа и за среќа се успешни, а јас сум задоволен од постигнатото, бидејќи секогаш постои и уште повеќе, но фала на Бога, досега ме служило здравје и сум задоволен, поготово што нели, еве како мала средина Струмица, нели, сега во европски рамки, ние таму го употребуваат своја провинција и Скопје знае да каже провинција, ама јас секој пат имам одговор, да, ако не е Струмица, пола Скопје уметноста, за 24 сата е блокирана. Добро.
Вчера правихме убав муабет, нели си пиевме кафе. Ми беше убав. Во Струмица на Денот со улица тебе. бевме Да, некаде закачив, и пиевме кафе и разговаравме на тема музика и те прашав колку е тешко да се свири обоа и јас добив еден одговор кој ми беше за мене чудо невидувачки. Значи има повеќе дувачки инструменти, нели тука е трубата, тука е кларинетот, тука е саксофонот, тука е тромбонот и така натаму. И ти би даде еден чудо невидувачки одговор дека најтешки инструменти се токму обоата и хорната. Така? Да. Како тоа? Да ни објасниш зошто обојата е тежок инструмент за свирење? Поради начинот на произведување на тон, Така. придувањето, значи, бидејќи обоата, освен кларинетот, кај што има писка, кај него е една писка или Така. една пластинка, кај саксофонот, кај обоата се две. Всушност тоа е две пластинки споени и врзана на туба или рули, што го викаме со цевче. Проблемот е бидејќи илустрирам како ноктот врват на две споени. Проблем е вишокот на воздух кој останува при произведувањето на звук. Значи, кога ќе земеме воздух, во кларинет или флейта, труба ќе го Ќе го испуштиш. пуштите целиот Па и во воздух. хорн и Така. нели труба, во обоата не може, мора да има начин, модус. Значи, тоа е дозирано. Да, дозирано испуштање и дозирано земање. Вишокот прави проблем и во тие студии што јас сум ги читал јапонската и германската, значи е констатирано дека обоата е најтежок физички инструмент, потоа доаѓа хорната. Така. Не поради муштиклата, хорната доаѓа поради големиот број цевки виткани на инструментот, бидејќи таа цевка, мислам дека негде 11 метри кога ќе се отвори, но кај обоата проблемот е дуплатна пластинка и мензурата на инструментот. Таа е многу потесна од кларинетот, да кажам. И затоа таа се изработува од специјално дрво абанос и она е најконстантна на температурните разлики. И затоа таа е главниот инструмент што го штима оркестарот. Значи виолините на топлото, жиците им попуштаат, а на ладното се собираат. И затоа, нели, тие стручњаци со тек на време и историја констатирале дека обоата и заради мензурата, изработката од дрвото е квалитетно убаво, најдобрата и најконстантна интонација дава. Од тука е тежината и ја споредуваат, нели, свирењето обоа со рудор во ископите, значи, бидејќи таму нема доволно кислород, овде има превише и тоа значи дека обоистите во некои нормални општества треба да добиваат бенефициран стаж, така? Да, во понапредните општества така е за тие дувачки инструменти, а во некои држави и за сите дувачи, мислам, у принцип, бидејќи ние секогаш кога работиме под 100% стрес. Зошто? Затоа што мајсторот кој ќе ги крене раците, завршува се, почнува уметноста и треба да бидеме непогрешливи. А тоа е, значи, саат и пол или саат, колку зависи тајмингот како е на секој оркестар, е различен пробата, ти мора да бидеш 100% концентриран, да свириш непогрешливо. Сега, ние сме Балкан, нели, не е до толку строго, иако тие професионални принципи ги негуваме, на запад, нели, една погрешка, две, и поздравуваат во коверт, се исплаќа. Добро, се чувствувате ли како човек институција или како човек музичка историја во нашава земја од проста причина што, еве, Васил Атанасов во 1980 година беше првиот обоист во Македонската филхармонија. Ако не се лажам, така ли беше? Да, од 80-та, значи, тоа е историја. Од 80-та, да, така е. Многу концертни активности, многу носачи на звукови, многу настапи во земјава и во странство, основач на повеќе камерни оркестри, како што се скопски солисти, потоа скопскиот дувачки квинтет, триото Атанасов, трио Македонико и така натаму. Од денешна временска перспектива во Васил Атанасов Вачев сега каков што е, како ги гледате работите наназад? Како ги гледам? Ја не се гледам како институција, јас се гледам како уметник кој несебично давал се од себе и ако ме праша некој или еви ти
ако имам шанса, што би бил по професија, повторно уметник. Така. Само ќе ги замолам, ако беа живи моите родители, да ме носе на ниже мусичко. За разлика од... Веќе ме подсети на приказната кога при едно Луди од времиња предходните твои гостувања на програмата на ТВ канал Ви сте прашав како се започна и таа приказна кога ти одиш ама со намера да свириш кларинет, така? Кларинет или труба, тука беше. Труба. Да. А ти се враќаш со Тоа обојата беше и... историја, тоа нема јас кажувам, само сум жив здрав ако напишеме една монографија, една книга, верувам ќе се смогни сили, нели, Министерството за култура или тие што се надлежни. Сметам дека сум допринел доста за македонската музичка уметност, не само со мојата делатност во филхармонија, и како педагог и професор по обоја и камерна музика, бидејќи излегува многу добри таленти. Колку се тие благодарни, оставам тие сами да си проценат, но моето сум го направил како хонорарен наставник. Инаку јас сум прв обоист од 15 април во Македонска филхармонија. Така. Бев И не само тоа, во периодот 1995-99, ако не се лажам, директор мандат. Васе Таносов беше прв човек на Македонската филхармонија, значи директор. Една компарација, да се биде директор на една ваква институција и да се биде само солист. Одговорноста е, предпоставувам, поголема? Не, голема е одговорноста. Или одзема некакви слободи? Не, се одзема слободата на времето кој го посветува за вежбање, бидејќи вие ако сакате да сте добар директор и успешен, да водите филхармонија, мислам солистичкото музицирање бара многу напор, вежбање, откажување и време. Во еден период јас ги откажав и часовите на факултетот, ти нема време. Јас не сум од тие луѓе, нека ми простат, честно исклучоци, да дојдам да им помине времето, а да не направиме ништо со студентите или учениците. Ние сме таму да ги едуцираме, значи да бидеме добар пример. Така да не е исто да си раководител, бидејќи одговорноста е поголема. Водиш колектив, 100 вработени, таа е национална институција, треба да се презентираат нови дела, не свирени, да свириме македонски дела, да свириме нови македонски дела, да одиме на гостување, да правиме тонски записи. За среќа мене ми успеа, оставивме неколку носичи на звук CD-ња, квалитетни, меѓу кои ќе го потенцирам, тоа е дуплиот CD на творештвото на Григор Смокварски. Така. Кој има за тоа малку подоста ќе поразговараме. Водите ли некаква прецизна евиденција? Колку концертни настапи во земјава и во странство сте имали до сега? Па доста се... И што од тоа би го издвоиле како посебно значајно во вашата кариера? Некоја прецизна евиденција. Не, имам архива, се стои дома. За јубилејот пробав да го сублимирам тоа и излезе на бројка баш, дали беше музикологот Костен Костадиновски или Васка Нумова, напиша, јас кажав по тоа што видов, онака површно, дека во филхармонија, ако имавме у тие години по 40 концерти годишно, сум свирил 1500 симфониски концерти. Солистички се негде и камерна музика, со квинтетот околу 2000, повеќе од 2500 снимано музички материјал класика, една LP плоча, 7 солистички мои и 5 камерна музика со квинтетот и скопски солисти, мислам дека е добро и јас сум задоволен. Тоа е многу импозантни бројки се тие 1500 концертни настапи, така? Да. 1500 тоа ќе му дојде, ако годината има 365 денови, тоа е некои 4,5 години нон-стоп секој ден свирење. Од прилика. Да, нели тогаш... Ако се свири секој ден, нели? Тоа е импозантна. Сепак, нели, во тоа време имаше концертна агенција, тука беше Југо концерт и потоа и нашата македонската Македонија концерт и нели во таа бивша ни држава Југославија беше едно друго ниво на водење на тој концертен живот и во 24 милиони држава мора да бидеш во врвот и да бидеш меѓу најдобрите и да се докажуваш, но мора да има потврдени факти. И во тој период јас, да не кажем, меѓу првите направив проспект кој беше на македонски и на англиски, за да може да го пратам до други агенции надолу, во Чешка, во Германија, во Франција, а покасно го снимав и LP
плочата. Така. Прека ти сеќаваш помладите Така, генерации, веројатно знаат, но тој беше битен носач на звук. Оти тоа беше предуслов. Сега стана дека не е доволно да прочитаме кој е господинот, него и да слушнеме како свири. А беше многу Сигурно, тешко и јас сигурно, бев доста сигурно. млад. За среќа, во македонската радио телевизија имаше луѓе, прави уредници и продуценти кои сметаат дека треба тоа да се направи. Така. И таа се отштампа во Белград, таму беше главното. Тоа беа Нешто. нешто со национален интерес, со Да, висок да, национален да. И- интерес, така. Нели, не застапуваш концерт, Македонија концерт и тие патувања се интересни, Ѓорги. Секој концерт има своја тежина и некои случувања. Сега, за мене секој настап бил значаен. Дали ќе свирам во Скопје, дали ќе свирам во Банско, во болницата, за децата со потреби. Гостословната одев и таму, неколку пати. Или во Мене ме Соединетите задоволува. Американски држави. Дали во САД, дали во Русија, во Москва, во Кореја, во Сеул. Тие настапи се огромни, во Мексико и така натаму. Нели доживувањето се слични, но сепак кога отидов во Москва и застанав пред академијата кај што е споменикот на Чајковски, едноставно си велиш, кај дојдов човече, мора да свирам максимално добро. Така. Знаеш дека ќе свириш со оркестар од Москва кои се феноменални. Ако Диригент. може Чајковски од негде да ме И следи свирев со како познатиот свири. фаготист Валери Така, Попов, Така. постар господин, и тука на пробата јас седам настрана оркестарот, си вежба нивното, нели, и чекаме. И он дојде, вика, каде е професорот Атанасов? Он мислеше дека некој постар господин, негова генерација, и маестрото вика, стоп, оркестарот. И он ме гледа пак, јас 40 години дали тогаш. Младич, маладец, давај, ме гушна. Не ми се верува, вика. Но кога засвиравме двајцко почнавме, ме прегрна. Браво, славјанска душа, нели? Така, Тие исто имаат така, богат така израз на зборови со нивните падежи и мене беше многу драго. Ти свирев и рецитална програма, а потоа и со оркестарот. Девинија симфонија концертанте за фагот и обоа. Нели? Гостувањето во Сеул прв пат. Нели? Овие краишта, да кажем, од екс-Југославија, свирев македонско. Дел учествував на меѓународниот конкурс на надпревар, држав семинари. Така да гостувањето у Мексико, кај што нели слушаме ние сме на генерации кај што јас сакавме таа мексиканска мелодија со гитарите и нашто тука. Малагења Салероса, така ли? И гледаш тие луѓе. Магнифико. Да, магнифико, и на некој начин тие имат многу, би рекол јас, и слична историја со нашата, а исто имат богат фолклор, значи после македонскиот Мексико е со богатството за такви изразни нели средства со орнаменти и мелодии. И тоа се едни прекрасни моменти, и кога ќе напишат дека сте прекрасен уметник, одличен. И јас и ова неодменливо ќе го кажам. Јас сум првиот уметник во Бугарија и во Грција што свири со Република Македонија. А во Грција добив и 2 рецензии, и во Бугарија, ама во Грција да ви напишат 2 рецензии. И да те споредуват со Хајнс Холигер, дека ова е балкански Холигер. Холигер е за пошироката публика. И мој професор бев известно време во Германија на специализација, тоа е најдобриот убист на сите времиња. Така, тоа е само доказ дека за музиката, за културата не постојат граници. Нема, јазикот е универзален, тој допира до сите. Македонските дела кога сум ги свирил, секој пат допирале и биле интересни и ме прашувале за мелодиите, за ритамот. Нели, за академијата, за традицијата, кога им кажам од 50 години, 70. Вика невозможно, а прекрасно нели случување, тоа било и за мене многу мило. Добро. Покрај концертните настапи, покрај гостувањата низ повеќе градови во земјата и странство, тука е и издаваштвото. Да, тоа е неодменливо. Тоа е последното CD ваше, да. Васил Атанасов Обоја Music. Што е поместено на ова CD? Колку дела, од кои автори? Ова е исто една комбинација сублимат, тука неколку композиции си, мене ми е драго што овде 2 дела, 2
Два големи автора. Два големи автора, Албинони, и така. Глигор Смокварски, настапува и мојот син Томе. Тоа се снимки од концерт во живо. И мене посебно ми е драго, бидејќи таа атмосфера од живо во студио не може да се долови. Така. Тоа е последниот концерт во Дом Арама. Со Томе го свиревме Албинони дуплиот концерт за две обои. И на крај Глигор Смокварски Тешкото, кое со мајстор Шурев го направивме адаптирано за камерен оркестар, две обои и тапан, кај што тука се приклучил уште еден член од моето семејство, Владко Колку Митев вакви на тапан. нешта постојат позади вас? 7 солистички. И Седум LP плоча, солистички. 8, значи. Така, добро. И тоа останува за веки векови, така е како сведоштво за сиот ваш труд што сте го вложиле во годините нааназад. Велите се уште сте со истата енергија како кога сте биле млад. Што потоа? Што до крајот на оваа година? Имате ли закажана концерти или за некоја од наредните години? Сега сезоната заврши, нели, за поголемиот дел за нас уметниците. Есента почнуваме во септември, веќе во октомври во Бугарија, во Софија со Скопскиот дувачки квинтет имаме концерт во Македонскиот културен центар. Така. Тоа е како дел од програмата годишна на Министерството за култура, Така. за да презентираме светска и македонска музика. Супер. Потоа следуваше еден концерт со скопските солисти во Скопје. Јас би требало исто да гостувам во Италија, треба да го утврдиме терминот. Има настапи, но, како да кажем, годинава малку се измеша работите при конкурсот на Министерството за култура и сите се пореметивме, но јас сум задоволен. Битно е дека ќе настапуваме, ќе се презентираме, Така. а инаку во меѓувреме, нели, има други настани помали и тие се важни. Нели, Преска спомна ти кои се неважните. По мене сите се важни за кога се представувам. Не може овој да го минимизирам или промоција на книга, ако е од Ѓорги. Да, тука исто доаѓаат учени луѓе што разбират и музика и уметност. Ки има промоции, нели, имаме ние колеги, пријатели, сликари, писатели, соработуваме. Одлично соработувам со Матица, издавачката. Матица Македонска. Така. Тие не покануваат често за промоција на книги, прават изложби и тоа е тоа. А за нас уметниците, верувам ќе се сложиш и ти, како исто и за писателите или за актери, ако не остави книга, ако не остави CD, Така. сниман звук, Како да не си слика, постал? да се направи каталог. Така Нема. Архивите треба да има содржина од тие што работеле. Тоа е историјата за да кажеме дека имаме и ние традиција. Не сме дрво без корења, а младите генерации да видат дека имало и пред нив нешто, дека не почнува од денес. Од тие сега политички елити, колку не сакам да зборам, некој пат се губат во просторот. Сега почнува од нас, ние ќе правиме нешто ново. Да, новото е добро, но не заборавај го старото. Ние се зборивме за фамилиите, за корените наши и уопште. Така да, во секој случај мене ме радува сега младите генерации почнуваат повеќе во творештото. Пратиш и ти во поезијата, има неколку млади таленти кои се експонираат. Тука е Струга кој исто доделува награди, млади сликари, уметници. Гледам Струмица има убава традиција. Јас би кажал дека Љупка Василева и Митко, професорите, правеа работилници за младите деца. Тоа е голема работа да ги мотивираат децата да сликат. Тоа ги исполнува и види го отвара. Апсолутно. Нашето ниже музичко тука во Струмица исто добро функционира, слушам, децата добиваат награди. Така да потенцијал има нашиот крај Струмички. Но по некој пат ми смета, ние не успеавме струмичките уметници, писатели и актери да се сплотиме. Не ни е тоа во генот, бидејќи имаме јаки индивидуалци. Нели да направиме некое лоби. Ама како викат старите? За добар уметник не е потребно лоби. Или за добар писател. Прочиташ поезијата и остануваш без зборови, а тоа е тоа. Така е, можеме вака, ни врви муавет од вас, можеме вака до утре наутро, меѓутоа, ајде да го привршуваме овој разговор. Се надам дека си горд на она што си го остварил во... Не знам од кај ми е, но некаде во главата ми од минатото дека Васил Атанасов во едно време, кое беше тоа време, не знам, беше класифициран меѓу 5 најдобри обоисти во светот. Мислам дека е така или навистина беше така? Да, беше така. Во времето кога
тие меѓународни конкурси се одржува Така. и на Женес музикална музичка младина, светскиот конкурс кој беше. Така беше пласманот, меѓу пет. да. Ете, така, значи Но не сум грешка. без разлика, значи, нели наградите, ние како млади уметници, музичари, били инспирација да работиме уште повеќе, Така. но јас и сега кажувам на мои помлади колеги и студенти, секои учениците, дека секоја награда обврзува. Да се докажеш, да го потврдиш тоа, а тоа не е едноставно. За среќа, јас успеав да го одржам тоа ниво и верувам дека и нели, моите колеги и пријатели сметат дека е така, бидејќи секој настап за мене е со посебна инспирација и Така. сакам да се представам во најдобро све. Ги спомнавте наградите, ги имате многу, од наградата за животно дело кој ви... Да, Златната лира од Сојузот на Златната уметници, лира, една од наградата, најдрагите. 13 ноември. 13 ноември, Има наградата на доста, општина да. Струмица, Да, годишната Струмичката награда, е една од Свети најубавите. 15 Тивериополски свештеnomаченици и така натаму и така натаму. Се надам дека ќе ги има уште, господин Да Атанасов. сме живи и здрави. Навистина да сме здрави и живи и да си правиме муабети некој следен пат. Јас ви благодарам за гостувањето во емисијава и посакувам се најубаво во иднина и вам и на вашите деца, кои се исто така одат по патеките на нивниот татко. Благодарам на убавиот разговор. Благодарам на вашата телевизија Канал Vis што ме покани и ми беше задоволство да разговараме, да дознаат и вашите гледачи нешто повеќе за Мене исто нашата така. соработа. Мене исто Убав така. ден. Одиме понатаму.